Почнаа активностите за изградба на нов објект на Основното училиште Вера Јоциќ во населба Хиподром. Целосно нова училишна зграда, досегашните бараки во кои функционира училиштето, а кои датираат од 1974 година, се најавува за една година. Заменик министерот за образование и наука Спиро Ристовски и претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски денес извршија увид на почнатите активности на овој крупен проект, ветен во програмата на барање на граѓаните. Пред два дена веќе почнаа со околчување на теренот, имаат рок од 12 месеци. Тука е проектот на училиштето како ќе изгледа и мислам дека навистина станува збор за еден крупен проект, со оглед на фактот што во целата оваа површина овде ќе биде изградено новото училиште, салата која што е веќе вон употреба ќе биде целосно срушена, а планирана е во рамки на проектот 145 сали во позадинскиот дел нова спортска сала. Да. Но со оглед на тоа што во меѓувреме додека се гради овој објект ќе биде безбедносно заштитен, затоа што ќе мора да се одвива уште една учебна година наставата, иако нашиот план е во рамки на летниот период главните градежни активности да се спроведат овде кога нема ученици, сепак ќе го обезбедиме просторот, за да во тој дел учениците ја проследат следната година во наставата, да го завршиме овој објект, а потоа ќе се продолжи по завршувањето на училиштето со изградбата на салата, затоа што премногу ќе бидат паралелно два градежни зафати во услови кога имаме деца во училиштето. Градилиште. Многу големо градилиште ќе биде и потоа кога ќе се заврши овој училишен објект и спортската сала ќе почне да се гради, паралелно старите бараки се рушат, овде се предвидени тениско, ракометно и кошаркарско игралиште, фактички ќе има мала дислокација. 2200 метри квадратни, да, училиште, по изградбата ќе се изгради и сала и три спортски игралишта. Точно. 900.000 евра инвестиција, за една година ќе биде готово, сега започнува. Да, точно. Ветување во програма, кое што сега почнува да се реализира. Кое што се реализира, точно. Одлично, одлично. И многу значајно, едно од најголемите. Знам дека граѓаните тука доста го бараат тоа. Планот предвидува новото училиште да има 12 училници, шест кабинети и библиотека. Истото ќе биде енергетски ефикасно и со пристапи за деца со посебни потреби. Капацитетот на училиштето е за 600 ученици со можности за двосменско и за едносменско работење, во зависност од потребите. Во основното училиште моментално настава посетуваат 520 ученици и покрива територија за потребите на околу 8000 жители.